во Бугарија, многу се пее бугарската песна, поточно во Австралија, многу се пее бугарската музика и тоа често знам да го направам на, на нашите концерти, бидејќи има неколку хитови кои што без нив не може да се помине вечерта. Кои се те? Кои се тези хитови? Па, тие се, ја кажи ми, Облачеле бјало, Јовано Јованке се пее доста и овдека, Хабиби, Черните очи, имаше уште... Многу. Да.